Vukočani promoviran na градениот ракопис Алфа и Омега на Славица Урумова, Марковска. Вукочанската библиотека Искра, авторката го промовираше поетскиот ракопис добитник на наградата Били Мугри, која ја доделува Домот на култура Кучорацин во Скопје. Станува збор за книга базирана на контрастот почеток и крај, како основа на секојдневното функционирање на светот. Мојата книга Алфа и Омега е издадена минатата година, 2021 година, и за неа ја добив наградата, за неа ја добив наградата Били Мугри од Домот за култура Кучорацин. Инаку ми е осма книга поред, во неа има повеќе циклуси. Насловот на книгата Алфа и Омега означува почеток и крај, како што има се почеток, има крај, но секогаш повторно следи некој нов почеток. Урумова Марковска автор на повеќе збирки поезија, меѓу кои се и Кога љубовта цвета, Лавирент на љубовта, Сложувалка, Искрена љубовта и други. Застапена е во голем број зборници и поетски алманаси во земјава и регионот и учествувала на повеќе поетски фестивали. За следниот период подготвува и збирка есеи. Инако сум магистар по историски науки, сега сум моментално докторант на Институтот за национална историја. Наставник сум по македонски јазик, пишувам и за возрасти, пишувам и поезија, имам за деца. Минатата година исто така излезе од печат мојата книга Планета со две сонца, која беше инспирација, за неја инспирација беа моите две дечки. Па во моментов сакам да го завршам докторскиот труд и списите и се надевам дека скоро ќе излезе и мојата нова книга, која ќе биде есеи, со есеи. Инаку авторката е 13-ти добитник на наградата Били Мугри, која се доделува од 2009 година за млад автор до 35 години. Свечената промоција беше на 22 декември минатата година во рамки на традиционалната манифестација Денови, која Домот на култура ја организира во чест на раѓањето на македонскиот поет и револуционер Кучорацин.